сите држави, нели, на некој начин имаат интерес и ги следат, еве, овие странски представници. Сега, тука тој направи еден кармакараш од сите тие стенограми. Што се случува кога постапката влегува во таа своја кривична фаза, да кажам, во обвинителството? Во оној допис што го добив преку анкетната собраниска комисија од обвинителството, обвинителот ги зема, нели, во кривична обработка само оние прислушувани разговори од септември, октомври и ноември 2000 година. Значи само првата тура, само оние за кои не постои писмен налог. И она што мислам дека е скандал пар екселанс е што обвинителството смета дека за тие прислушувања не биле дозволени затоа што, нели, ние како прислушувани лица не сме имале активности насочени терористички или не знам какви организиран криминал и слично. Што е скандалот? Македонскиот устав до пред неколку месеци или кога беше промената со уставните амандмани забрануваше прислушување секакво, па дури и на кога е во прашање здружување поради тероризам. За ова постои одлука на Уставниот суд во средината на 90-тите години и таа одлука Уставниот суд ја донесе на иницијатива на после случаите Дувло и Сина птица, кога во тоа време беше избркан од МВР, наводно затоа што ги дал тие материјали. Иако МВР официјално тврдеше дека немало прислушување. На иницијативата на Диневски Уставниот суд донесе, значи, одлука дека никакво прислушување. И тоа е една апсурдна состојба. Не постои држава која не ги користи тие методи за борба против организиран криминал и тие слични, сега да не ги редам работи. Разликата е во тоа што вие мора да имате контролни механизми, затоа што, нели, сега говориме што е тајната полиција и како е. Значи, мора да постои таа контрола. Се сеќаваш и ти уште во безнасловно со повод во македонската телевизија, правев една емисија во која еве земав изјави од Звонко. Значи, дојдовме до таа една апсурдна состојба и јас алармирам дека Македонија итно треба да донесе уставен амандман, да го измени тоа, да се донесе закон. 10 години помина. Вие велите нема дебата. Не, најгласна е тишината. Не е овде проблем да посочите. Значи, 10 години и предходните 5, овде се прислушувало, никој немал контрола, како во МВР тоа се прави, и ние доаѓаме од бројни случаи, ВМРО ДПМН исто имало кривични пријави против мислам, Фрчковски, Чокревски и Зоран Верушевски за нивни прислушувања. Тие пријави не ги зима обвинителството во процедура. Таа е, значи, сега што да очекувате вие од обвинителството кога постапува вака и прави диференцијација на дозволено или недозволено. Едните ги зима, едните не ги зима. Кривичната се базира на вештачење дека МВР има единствено има. Сега ние слушаме дека таква опрема, тоа не го тврди било кој, дека таква опрема поседуваат и други служби и дури и партиите. Значи, дека таква опрема поседува и одбраната и Агенцијата за разузнавање, но за волја на вистината технолошки напреднали и политичките партии, па и тие приватно. Јас не видов ниту во двете партии СДСМ и ВМРО ДПМН, значи во партиите да отвора дебата кој или зошто слуша во ВМРО ДПМН, зошто председателот Трајковски или да речеме Димитар Димитров се прислушувани, ако се прислушувани, кој, како, зошто. Што станува со оние, нели велиме кај што немаше налог. Ништо од сето тоа не се расчисти и сега на сето тоа вие имате и нашава граѓанска постапка што ја тераме 6 години, во која наместо на психијатриско вештачење дидат оние што прислушувале, ние ќе одиме сега, значи повторно на уште едно малтретирање, и да изјавите дека сте задоволен, анкетната комисија не ја заврши работата затоа што двајцата клучни актери, во тоа време министерката за внатрешни Димовска и уште повеќе човекот кој ја обелоден и кој рече дека со анонимниот извор контактираат, дека им објаснувал, тој поседуваше касети. Тоа, значи, можете да го добиете само од внатре. Вели дека е задоволен. Значи, ако ние, мене се ми се чини дека
што ќе каже Црвенковски, тоа и така некако бива по тоа. Ако треба да бидеме задоволни со ваквиот епилог, јас стварно мислам дека ние не можеме да имаме развој, нити да станеме демократска држава, бидејќи ние сме фингирана само демократија, по моје длабоко убедување.